Во Ресенско, фамилија од три члена возрасни, кои цела година го работат јаболкото, на 2,3 хектари, имат потребната механизација и откако ќе го продадат јаболкото, ако го продадат, откако ќе ги одбијат трошоците, тогаш им останува заработка од по човек помалку од гарантираниот личен доход, без да имат можност да платат доприноси. Тоа е причината што Ресенскиот регион, селата, јаболката во нареден деценија, деценија и пол, ќе ги немаме ни јаболка, ни селани во тие села. Ќе имаме јаболко, сигурно, увозно, српско, албанско, од каде све не.